Фудбалската федерација на Македонија ја смени првобитната одлука сите бараш натпревари за пополнување на Втората фудбалска лига на Македонија да се одиграат во Скопје и реши поедини натпревари да се играат и во внатрешноста. Оваа промена му донесе интересен дуел на Кочани, бидејќи во сабота во 16 часот на Никола Мантов ќе се игра баражот помеѓу Кожух Миравци и Гобленот Куманово. Поместувањето на одигрувањето на баражите е направено и врз основа на препораките од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија заради безбедноста на сите учесници. Инаку, според правилата на ФФМ, доколку натпреварот заврши без победник во регуларните 90-тина минути, се игра продолжение од два пати по 15 минути. Ако и тогаш нема победник, ќе се изведуваат удари од белата точка. Токму затоа овој нокаут натпревар е интересен за навивачите на двата клуба, но и за неутралните гледачи во Кочани и околината.